Da li nekad ste pomislile od kada dođe ova voda koja pijeme ili ja polnime? Ili, na primjer, kada istekuva ona voda koja teče do deka se gi četkame zabite? Kako kade? Kako kade? Pravo u Vardar! Zajedno so 99,7% od vodite od industrijata i rudarstvoto. Ne čašnato, ne pročisteno. Džglap, pravo u Vardar. Pa ja da ti kažem pravo koja prv pat vidov kako istekuva u Ohridsko jezero, od toga što ne sam stapnala tamo. Ha, ne me ni čudi kao za čovjek što se banja so filtrirana voda. Da li ti znaješ, deka, sekoje deseto semestvo u Makedoniji nema pristup do čista voda za pijenje, a ti se rasfrlaš, se rasfrlaš. Ама ти си видела ли колку е кафеава таа вода? Ај шо преш ти по тоа прашање? Шо има јас да правам? Шо има јас да правам? Јас сум постара, јас мишлям, ти праиш. Тоа е. Да, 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 цели 7 минути постара. Ајде, идеме. Нема одмор, дури има отров водите. На на не на на не. Tepis, plastiki, najloni, šporeti, klimi, gumi, trosedi, WC šolja, čoveče, dušek. Super. Pantarej. Oh, sve teče, ništo ne se menja. Ha, reka teče, kauč vleče. Ha, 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 ha. А зашо бе не направат некоја пречистителна станица за каучи, за душеци, за теписи, за клими, за гуми, за све за пловни и непловни објекти, а? Да, невидлививе гадости како ќе се чистат? Смрдеа канализација и хемикалии. Па и ова фабрики ве работат као по систем но филтер, ќе ги навртат тоа цевките у канализација и пуштаат на најако, а општиниве одмаш шерим прават директно у река. Овде ни булдужер, ни нинџа не помага. Ени нинџа! Е, па ова е екоакција, бе. А не, ние дрндаме само. Идам да му помогнам на човеков. А, ја не, малку ми е бляк. Мене не ми е бляк. Оваа епизода на инспекторките Тина и Фина ќе креваме малку тензија за уште еден природен елемент кој го снемува со брзина на светлината од нашата земја, а тоа се шумите и нивниот вид во исчезнување – травијата. Ајде, близко сме. Затоа и дојдовме на ово место, кај што се пустоши како да нема утре. Затоа ги повикуваме сите планинарски друштва на акција. Подитно да ги пренасочат сите нивни рути од екстра популярните Пелистер, Бистра, Галичица, што ги знаеме сите онака на памет, и да почне да организираат тури на Јабланица, Огражден. Затоа што, кај што нема живо биле, се крадат дрва ден и ноќ, онака без престан. А таму кај што има движење на планинари и туристи, не може баш така лесно да се одбива дива сеча на дрва. Ти текно е? Едноставно кажано, туризмот е најдобриот и најголемиот инспектор и чувар. Друга важна работа е што прави инспектор Тина. Поставувам фотостапица за штеточини. Ама не оние од животински вид, туку оние од човечки вид. Дрвократци. А некој помине, чкрап. Motion activated. Фотостапица. Еве ги на AliExpress, 25 долари.
Види, тоа не е малце за еден човек, ама па ако се собере цело планинарско друштво, тоа име по 50 денари од човек. Готова. Ајде. А сега насмевнете се и мавнете и на камерата. И разбистрете се.